Инспекциските служби на Агенцијата за храна и ветеринарство заплениле и уништиле околу 300 килограми небезбедна храна, смеса за подготовка на пирошки и јајца, затекнати при инспекциската контрола во објект што не е одобрен и регистриран од агенцијата. Спроведената истрага утврдила дека небезбедните пирошки кои предизвикаа дополнителни труења со храна во Штип и во Кочани се произведувале нелегално во домашни услови, во објект што се наоѓал непосредно над операторот со храна Доел Гицов од Кочани, кој на 25 април бил затворен од страна на агенцијата и од Државниот санитарен и здравствен инспекторат. Небезбедните производи се повлечени и уништени, меѓу кои и пирошките што биле дистрибуирани на пазарот, се наведува во соопштението од Агенцијата за храна и ветеринарство. Со одземањето, спречувањето на нелегалното подготвување и дистрибуирање на небезбедните пирошки и нивното нештетно уништување под надзор на инспектор за храна, затворена е истрагата за овој случај, со кој беа затруени поголем број лица. Сторителот на делото ќе биде прекршочно и кривично гонет од страна на надлежните државни органи. Агенцијата за храна, како што се наведува во соопштението, се заблагодарува на граѓаните за дадената соработка при решавањето на овој случај.